Во јавноста не стигнуваат реакциите по повод смртта на 9-годишната Тамара Димовска од Велес. По тој повод, но и за повеќе прашања за заштитата на децата, разговараме во неделното интервју на Инбокс 7 со Драги Змијанац, директор и основач на првата детска амбасада Меѓаши. Господине Змијанац, добре дојдовте во интервјуто на Инбокс 7. Каква е вашата реакција или кој е вашиот став во врска со смртта на Тамара Димовска? Малата Тамара, која несрекно би рекол со негрижа на институциите на системот, го загуби, изгасна незиниот живот, а можеше, требаше да се спаси, само ја прелеа чашата. Ние евидентиравме бројни случаи на занемарување, негрижа и несоодветно ефективно и ефикасно постапување од страна на институциите на системот, каде што се заветиле дека во најдобар интерес на децата, потпишувајќи Конвенцијата за правата на детето и факултативните протоколи ќе постапуваат. За жал се претворивме во држава која евидентира состојби, бројки, жални бројки, тажни, и не прави никаква корекција во однос на подобрување на состојбата. Без превземање на одговорност и степенување на нивото на одговорност, верувајте, овие случаи ќе се повторуваат. Има многу работа за јавниот обвинител, има многу работа за народниот правобранител. Ресорните министри треба исто така да ги прочепкаат нештата во своите ресори, да побараат одговорност и на тој начин ќе докажат и пред јавноста, ако ништо друго, и пред себе, ако имаат совест и свест и лична одговорност, дека се одговорни и дека ќе направат се овие случаи да не се повторат, а при тоа виновниците најсоодветно и најстрого да се казнат како опомена, дека ќе се мобилизира системот кога станува збор за здравјето на детето, за правилниот раст и развој, за неговата иднина, дека оваа држава е сериозно одговорна и дека ќе постапува по најдобар интерес на децата. Во врска со случајот на 9-годишната Тамара се изнаслушавме најразлични, дури контрадикторни изјави на одговорните и на фондот, и на докторите, и вчера на министерот. Тоа е вообичаен принцип. Што мислите, зошто е така? Кога јавноста бара отчет, кога еве ние застанавме, конкретно бараме дека навистина можеше да се спаси овој детски живот и дека треба да се одговара за овој случај, се мобилизира обвинителството. Обвинителството не треба да чека реакција на јавноста, ниту на граѓанскиот сектор, ниту од родителот да бара со представка помош да се испита случајот. Исто така ниту народниот правобранител. Тие треба по службена должност, веќе кога ќе се детектира слабост на нефункционалност, тромост на системот, каде што наместо да го убрза и реши проблемот, бидејќи станувало збор за денови на спас на овој живот, а не за надмудрување, дали таа операција ќе се интервенира во Република Македонија или надвор, некој мора да ја преземе одговорноста. Значи, министерот е коректно да си побара одговорност од тие кои го попречиле на временото интервенирање со операција за малата Тамара. Може ли настрана од сите тие партиски препукувања да ја лоцирате одговорноста во овој случај, секако во секој друг случај? Кога говориме со мандат и легитимитет кој граѓаните ни ја доверуваат. Кога бараме одговорност, оставка, директно се насочуваме кон институциите кои не постапиле соодветно. И многу често ги повикуваме на одговорност. Но она што мене ме загрижува, нема механизам на санкции. Иако ние доставуваме до Комитетот за правата на детето извештај за состојбата со правата на децата, таму ги детектираат состојбите Комитетот за правата на детето. Стигаат препораки до државата. Државата несоодветно ги третира овие препораки, туку ние мораме дополнително да вложиме напори, да тие препораки државата ги испочитува, за да добие поголем кредибилитет и рейтинг во светски размери, дека Република Македонија се заветила дека ќе ги почитува правата на децата, Конвенцијата за правата на детето, Уставот, факултативните протоколи, меѓународните конвенции кои му гарантираат не само благосостојба и правилен раст и развој на детето, туку сигурност, безбедност по неговиот живот. Овдека имаме елементарно прекршување на правото на детето, згаснат еден детски живот, јавноста бара одговорност, бара отчетност и државата е должна да одговори што се случи не само со Тамара, туку и со сите детски животи изгаснати во изминатата година. Не само изгаснати животи, туку и злоупотребата на, еве во конкретниот случај на малолетник во затворот во
казнено-поправниот дом Тетово во одделението во Велес. Ги добиваме тие информации. Веруете, ги алармираме институциите. Значи, ние на СОС телефонот имаме регистрирано на 20.000 случаеви, каде што децата и граѓаните се охрабриле да постапат. Но она што нас не загрижува дека тие немаат доверба во институциите на системот дека ќе постапат навремено, брзо, праведно, правилно и правно. Дека децата ќе им се фокус и дека ќе ги заштитат од насилство и злоупотреби. Тоа со Велес долго траеше. Народниот правобранител имаше увид дека таму се случува нешто, но верувајте, најтешка работа во Република Македонија да се покрене кривична одговорност против некого и таа да се турка до крај и да се добие одговор со судска разрешница во суд. Се додека тоа не се случува, а луѓето кои работат и се одговорни во државата, при тоа не сносат одговорност, верувајте дека овие појави ќе се повторуваат. Вие како прва детска амбасада што ги штити правата на децата, мислам дека подсетувате и на серија на други дечиња на кои им е потребна помош слична на Тамара. Да, не е доволно само да се потикнат граѓаните на солидарност и тие тоа го прават. Вклучувајќи го и ДДВ-то кој го даваат. Тука се и мобилните оператори кои го сервисираат сето тоа. Бараме отчетност во однос на ажурирање на овие проблеми, на времено нивно решавање, исклучувајќи ги сите партиски злоупотреби, пресметки за судбината на децата. Тоа би ги замолил сите да го тргнат на страна. Треба се фокусираат кон тоа дека на децата им сме потребни, дека тие се ранливи, дека не секој родител има можност, капацитет и моќ соодветно да постапи и од воспитен, и од економски, и од образовен карактер. Дека државата, кога родителите не се во позиција мог да му помогнат на своето дете, се вторите како старатели кои треба да ја земат грижата на свој плеки. Освен здравствената заштита, вие стално предупредувате на правата на децата во образованието. Стално предупредувате на кршење на правата на децата, особено ние со тешкоти во развојот. До кај сме со обезбедување на заштитата? Ние кога ќе кажеме дека во Македонија има најмалку 1500 невидливи деца фантоми, дека тие со нив може да се најлесно злоупотребува преку граници со трговија на детски органи, со детска проституција, питачење и така натаму. Државните институции се пресметуваат со нас околу детектирање на точната бројка. Дали се 300, 1500 или 4500? Тоа секако не е исто, но имаме веќе проблем кога веќе велиме дека има невидливи деца. Значи Државниот завод за статистика со Министерството за труд со помош на граѓански организации и центри социјална работа има можност да направи увид и овие деца да ги стави во извод од матична книга на децата. Затоа што тие деца трпат најголема дискриминација, тие не може да остварат ниту едно елементарно право. Ни право на здравство, ни право на образование, ни право на нега, грижа и така натаму. Второ, има многу деца кои не се вклучени во предшколското образование и воспитание. Вие замислите ако децата на време не ги пуштите во воспитание и згрижување, таму не само децата спијат и јадат, таму се едуцираат, се образуваат. Тоа е првиот чекор кон задолжителното основно образование. Потоа, основното училиште ако е задолжително, има многу дискриминација, посебно за ромската популација, нечисти, извалкани, немаат соодветни услови за одење на училиште, па се депримираат децата и родителите. Ако ги описмениме децата, едно дете на училиште имаме, едно дете помалку на улица. Веќе третиот чекор е задолжително средно образование. И кога тој проблем нема да го решите, ви имате еден круг каде што имате неписменост, злоупотреба, сиромаштија, си одат во круг еден со друг и така се продуцира злоупотреба на децата. Каде сме се грижили Македонија за своите деца? Осцилира, има исчекор повеќе, благодарение на совеста на граѓанството и медиумите, меѓутоа повторно ќе кажем, кога луѓе кои ќе бидат поставени на раководни функции, а при тоа се избрани од структури кои не гарантираат квалитет во остварување на нивното раководење и управување, имаме ние проблеми, а при тоа ако настане најтежок проблем, каде што треба да се санкционира, не преземаат никакви чекори за преземање на одговорност кон тие кои ги делегирале и ги назначиле на раководни функции. Какви мерки треба да се презема за да добиеме здраво поколение? Искрено да ви кажам, неговото височество воспитувачот е многу важна улога на еден
воспитувач во градинка, каде што родителите кои се повеќе се зафатени и нема доволно време за комуникација и разговор со детето, треба да бидат коректор на не само на медиумското насилство кој го доживуваат и на некоректното известување и би рекол индоктринирање на детските мали главчиња, каде што и родителите кои недоволно знаат да ги едуцираат и воспитуваат децата, воспитувачот во градинка треба да биде клучен фактор, ама тој треба да биде награден и мотивиран. Значи треба офатеноста на децата да биде наместо 14 или 20%, најмалку 50%. Претежно во руралните средини, затоа што и во урбаните средини и родителите можат и имаат капацитет да платат и приватни градинки. Но во таму каде што се во посиромаштите, тоа треба да биде, дури ние заговараме задолжително градинка бесплатно трета година па натаму. Тоа да биде првиот чекор на спасување на децата од можна злоупотреба. Тоа е еден момент. Втор момент е, ние сега ќе заговараме третиот факултативен протокол да се прифати во Република Македонија, да се ратификува, и доколку некој дете е жртва на негрижа на системот и при тоа нема праведна разрешница по негов интерес, да може адвокатот кој го застапува да може да се жали директно до Комитетот за правата на детето и таму да ја бара правдата и правната разрешница. Најавувате собир, посакувате и работите на тоа на заеднички состанок со чинам сите невладини Здруженија на граѓани. Зашто станува збор? Кои имаат ранлива категорија на деца, кои се болни од ретки болести, аутизам и полио и така натаму, кои чекаат помош и поддршка од државата, кои имаат потешкоти во остварување на правата, да се здружиме да видиме што понатаму, дали ќе одиме со петиција, дали ќе одиме со протест, дали ќе одиме со марш, дали ќе одиме со разговори со институциите за подобрување на состојбата, да знаат дека ги следиме, дека сето тоа го евидентираме во извештај и дека ќе бараме од нив поголема ефикасност и мобилност. Ова сега ќе оди малку подлабоко со остварување на правото на здравствена заштита, грижа, нега, персонален асистент, инклузија на децата во основното училиште, степенување на нивото на нивниот хендикеп, дали е соумерен, лесен, потежок, како се врши инклузијата, како се едуцирани училишните професори за работа со деца, дали секој училиште има дефектолог, логопед, социјален работник, дали социјалните работници имаат увид во семејства во ризик и дисфункционални семејства за да не настануваат тешки последици по животот на детето, силување, насилство, инцест, злоупотреби и така натаму, за да тој систем функционира на дневна основа. Господине Змјанес, ви благодарам. И вам ви благодарам. Почитувани, ова беше неделното интервју на Инбокс 7 со директорот и основач на првата